Хеј, Пандамониум радио шоу, сезона 3, епизода број 86. Здраво и добродојавте во уште едно издание на нашиот подкаст. Јас сум Дарко Айрис Креч и ова до мене мој човек Трајче Екит Активити. Здраво Трајче. Здраво Дарко. Здраво Пандамониум радио екипо, се надевам дека сте добро. Мала дигресија, гласот ми е уште фатен. Неколку дена више поред не може да се наместам. Али тоа е, тука сме. Тука We're сме. pushing through. Тука сме. Денеска и времето е убаво, бар тоа малце ме крена од сабајле. Иначе јас сум исто така како Трајче, можеби дури и се чуди малце поише спиено Трајче последниве 4-5 дена. Реално. Најчесто јас сум тој што доаѓа тука утепан од викендот и преморен, али моментов тоа поише Трајче. Не сум и ја најсејан, ама се држиме некако нагло. Не нагло зборува полого време дека дое пролета, дое летото, ама некако дешавки, Да. патување едно друго и некако времето беше заебано чудно и сега одеднаш бам, кога да дое преку ног. Брзо Лето. да, брзо стигна и плюс не давава знаеме како беше онака дожливо променливо време, не можеш да испланираш ништо. И наеднаш некоја нагла промена ми се деси онака, отидов у претопло, се вратив пак на дожд, ама топло, такво спарно. И ама ледото е више тука, брат, ледото е со нас, така да таман сме на време. Таман почнуваат летните активности и мислам дека во прав погодов сме онака 86-та епизода, уште 4 до крај. И ние малце да земеме заслужен одмор онака од сезона. Да, али имаме фул програма до Апсолутно. крајот на третата сезона. Не прекинуваме секако. Исто и како и претходниот викенд, брат. Имавме супер викенд. Yes, sir. И многу дешавки се деси, ја више не ни знам онака што последно имаме зборено, што немаме зборено, али како што кажавме прошли пат, го изгубивме редот со снимање. Еве, ќе го вратиме, се надевам овие Јоп, следниот месец дена. Али мислам дека мора да збориме за првиот Пандамониум линкап. дефинитивно. Погон кој помина одлично, би рекол и повеќе подобро од очекуваното. Како се осеќаш за самиот линкап, како се осеќаш за спешал кој го снимивме таму? Ајде кажи ги вака пред камера твоите импресии кои ги кажавме таму уживо, да, ги пишавме на Дискорд, али мислам дека треба да ги споделиме и овде. First things first. Среќен роден ден Пандамониум радио. Да. Онака на вчерашен ден Дарко баш потсети и прати дека официјално се 3 години од првата воопшто пробна епизода која што ја направивме кај мене у стариот стан, каде што идевме на микселар во живо, каде што споделивме онака и некаква рекапитулација направивме на до тогашното све тоа што се има десено у музика, првите наши неколку постови од која се ребрендиравме на еден начин и се вративме многу посериозно и од тоаш немаме прекинато, тоаш еден ден немаме пауза направено како постоиме и како функционираме ко Пандамониум радио и it was only right да го направиме тоа, го зборевме дека сакаме да го направиме тоа и мислам дека се што очекувавме и повеќе беше првиот Пандамониум линкап, кој што кажа Дарко и кој што ми велеше цело време онака без премногу притисок, брат, како чисто само да се видиме со луѓето, да се преброиме, да направиме муабет и да ја надминеме таа виртуелна бариера. И тоа и токму и тоа беше онака, како луѓето си дојдоа со добра позитивна енергија, да направат муабет, да испијат пијачка со нас, да се видат. Луѓе дојдоа од Штип, луѓе дојдоа од Струга, онака топ беше, ме разбираш. Луѓе дојдоа исто и од Скопје, го посветија денот на една единствена активност, останаа до самиот крај со нас, некој си замина порано, некој си замина погасно, што е сосем нормално. И така и беше замислата, онака people come and go, да си дојдат да си пијат пијачка, да се поздрават, да си идат, да си тераат со денот, бидејќи има и други активности. И беше одлично, брат. Не знам, има многу позитивна енергија, имаше all around, многу добри муабети се свртеа и за музика и за живот, онака. Имавме шанса подобро да се упознаеме со луѓе, чисто и на приватна база, онака да направиме муабет, чисто да споделиме искуства, бидејќи и само ова го имаме зборено и овде на подкастот, дека и луѓето кои што го слушаат подкастот ги има од до, значи различни генерации се, така да имаше еден добар миксен меч онака и на возраст, и на генерации, и на луѓе и различни бекграундс. И мислам дека онака во самата срж Пандамониум е тоа melting pot онака на мене и на тебе све тоа што го репрезентира и луѓето нормално кои што револвираат околу нас. И тоа беше само онака вметнато се у една физичка форма каде што
бевме у поголем бар, испивме по неколку пијачки. Го правевме тоа што го правиме инаку на дневна база, онака, а најчесто се дешава на Дискорд. Да, ама многу интересно дека ствари сите доаѓаат од различни места, различен бекграунд, што кажете, тоа е многу битно. Али мислам дека музиката е таа што се спојува, иако и во таа музика, посебно денес знаеме каква е распрсната на секаде со стилови, со различни поджанрови и слични ствари. Али као без разлика кој подстил на музика го слушаш, ако си ентузијаст за музика и за култура општо, она како Дефинитивно. ако ја држиш музиката in high regard за сам себе, за значењето кон тебе лично, ама и кон светот и кон сцената локална и кон светската сцена, тука е таа, мислам дека тука е таа точка што не спојува сите. И после толку време Пандамониум радио, после толку време Дискорд, мислам дека онака и научивме да се ги прифатиме различностите. Да. И да се почитуваат. Знаеме дека на Джеди не му се свига J. Cole, знаеме дека помладата екипа сака Chicago Drill, знаеме дека една екипа брат ми и некои други можеби поише сакаат афро и некои такви стилови, сакаат UK, некој сака Гризелда, некој сака поише традиционален бумбап или повеќе трап или нешто скроз out of the box или Frank Ocean или појма немам. Онака има од се по нешто и знаеме од прилика, веќе на Дискорд знаеме кој од прилика што слуша. Али добро е да има, добро е што луѓето се разбираат и го почитуваат тоа што можеби за мене не е омилено, ама знам дека има екипа што слуша Гризелда и ќе збориме за тоа. И така го ценам тоа и го почитувам и мило ми дека има екипа што можеби си има споено индиректно и преку Пандамониум радио. Дефинитивно. Да посети концерт во Атина повторно. Дефинитивно. Така да шараут до сите што дојда. Многу сум задоволен брат од отворениот AUX, значи имавме, за тие што не знаат, имавме отворен AUX, имавме Spotify акаунт кој беше пуштен и секој можеше да дојде да се стави песни во queue, да стави следни песни на плейлистата. И мислам дека добивме многу добра селекција. Што го опишува горе-доле Пандамониум комјунити. За да го направиме уште подобро, успеавме да ја архивираме целата. Направивме и најдовме начини како да ја архивираме целата. Shout out to Beast, кој што се погрижи за сето тоа, така да ја имаме целата плейлиста архивирано. Можете да најдете на нашиот Spotify профил и ќе видите таму онака во мали покетс, моменти каде што некој застана да си пуштил 3-4 песни. Имавме различни моменти, првите неколку песни, онака првиот саат, некој да беше наша селекција, која што имавме спремено и после тоа само луѓето почнаа да си надаваат. И мислам дека и во голем дел од мојата селекција, бидејќи на пример знаевме дека евентот ќе трае 5-6 сати, така у најмала рака. Ја морав да ставам музика која што ќе биде минимум онака ќе има 6-7 сати рантайм, за во случај и у worst case сценарио никој не стаи песна, евентот да е покриен. Не се деси тоа, едва 20 песни мислам дека пројда од самата плейлиста и после тоа све беше онака луѓе кои што става. И така и требаше да биде. Тоа беше замислата и многу добро пројде сето тоа. Многу добро музика се сврти, дури на моменти онака ќе се пушти нешто и онака. Например, знам ако се пушти нешто од Блесеган, се вртам на Кеджеди, знам дека оние има пуштени, само ќе ми се насмети тегна. Ќе нодне онака со глава така, ја бев таа. Имаше такви моменти и ми се свиѓаше тоа. И ако можам да кажам дека онака ауксот беше многу успешен и многу ми се свиѓа како течеше целиот ден. Знам дека Ведран дојде си направи едно блокче на британски ствари, на афро ствари, кои што многу добро легна у правиот момент кога се уште имаше сонце онака, времето тогаш не послужи, нели се грижевме дали ќе врне, дали ќе треба да се затвориме внатре или да бидеме надвор. Не беше тоа случајот, онака и си бевме надвор цело време, така да и appropriate беше за да направиме една афро секција онака да каде што ќе биде малце поенергично, потопло, по вајби. После се инспирира и други луѓе. Екипата на Владимир исто стаи нешто од Брнабој. Имаше тука микс на различни подстилови, како што кажа ти, кога свира некои ствари, одма знаеш кој ги пуштил или другите претпоставуваш дали можеби Бепко пуштил нешто, дали можеби Боби пуштил нешто. Джеди се разбира, го знаеме неговиот стил. Така. Екипата од Струга и не знам, се на се мислам дека беше супер настан и мислам дека јаготка на шлагот беше спешал кога го снимивме на крајот. И тоа е питано онака само си дое, самото течение беше такво кој што на крај наместивме опрема за луѓето што останаа онака ептен за спешал, бидејќи знаеа што следува да си ги кажат своите ствари. И пак беше тоа уште еден момент на
прескокнување на таа виртуелна вакво каде што ќе можат дали сакаат анонимно од страна, за среќа сите се качија на камера, сите седнаа со нас на камера и многу ми е мило дека тоа беше така и ја ми дадовме опцијата чисто да има мајк стаен надвор, надвор од кадар стаен за да може да само на аудио да се чујат, да го постават прашањето и да го кажат својот тейк, ама не нашите луѓе одлучуваат да застанат на камера и да се го кажат тоа. Што многу го почитуваме, онака Ептен ме направи радосен тоа, имаше многу добра енергија и тоа на крајот на денот си зазема сама форма, онака дојдоа луѓе, направивме муабет, не само HTX, дојдоа нашите луѓе од VR, значи тука беше Булс, второ гостување на нашиот човек Флекс исто така, тука беше да направиме муабет, така да имаше одлични моменти и мислам дека барем во мојот ум ја него ни замислував така кога почнав, уште моментот кога стиснавме рекорд не знаев како кида. Имавме само многу генерална слика што ќе правиме. И на крај веќе кога тргна муабетот онака само се опуштив и онака let it go with the flow. Цело време движев онака energy wise беше одлично, имаше на моменти онака некои ствари кои што ќе те подзамислат на пример, ама све тоа дека се дешава in real time, знаеш, луѓе се тука се чаши чукаат, некои си се наздравува, она музика има позадина, ќе имаш дистракција, некоја ме разбираш, нормално е тоа. И не знам, all in all многу боле него ли тоа што го имав ја у глава замислено за како ќе биде. И ти кажав и оф камера, ќе го кажам и пак баш пред да тргнеме за Атина дента, пред тоа ја слушав пак подкастот и си викам сме направиле топ епизода онака и знам дека и луѓе многу добро реагираа на неа и слушаа онака, имаше многу смеење. Имаше многу мимворти ствари, така да. Мислиш дека таа, да речеме, по-природна и по-спонтана енергија го прави да биде поинтересно за тебе и поразлично од тоа што ние го правиме секојдневно? Поинтересно не, пошто ова што го правиме ми е доволно интересно за да ми биде мене задоволиво, заради тоа сме овде секоја недела, ама кој што кажавме и на претходната епизода со нашите луѓе кога бевме овде, кога ја правевме Meet the Team епизодата, малце е вадење од карактер, онака нестандардно, ја нарушува таа енергија што имаме ја и ти, и за муабет, и за да си чекаме да си кажеме кој што има, или ти да знаеш да ме прекинеш или да ми влезеш у реченица у прав момент. Овде беше онака малце хаотично, али на добар начин. Не го кажувам ова за лошо, туку го велам за добро, бидејќи добро е некогаш, и ја би рекол и добар тренинг, бидејќи и за гости и за едно друго онака рамнење на енергија, ме разбираш, тоа е just feel онака и само осеќај кога треба и што и како да направиш, и ми беше топ. Малце ходиш, ама ми беше топ, онака као челендж ми е да се справам со такви работи, за да биде добро, за пак да го задржи тој пандемониум шмек, ама да се знае дека има доза на хаос, и кога ќе велам хаос е елемент of surprise, онака дека не знаеш и они како ќе се понашаат, и дека се прв пат можеби на камера, прв пат се во таков формат, и го имаше тоа, ама многу беше цивилно, многу беше културно, многу беше добро. И онака шараут туда гај што се сите појави и што си дојдоа спремни со твојот тейк и си направија муабет, има чисти мисли за тоа што го мислат. Издржани ставови, да. Не беа, знаеш, го имаме правено тоа порано, ако се сеќаваш онака early on во прва, втора сезона на Mixlr имавме луѓе кои што се приклучуваа, ама тек тоаш валјда и за нас беше многу ново онака и немаш чиста мисла што да кажеш. Ама овде на пример, ако луѓе се навратат на епизодата, мислам дека ќе сватат дека луѓе кои што беа знаеа точно за што зборат. Ме разбираш? И тоа е многу добро. Значи не е туку само онака беше кажано, па да остаат ние да збориме цело време, туку и они си имаат своји ставови издржани со кои што наше беше дали ќе се сложиме или не и да збориме за тоа. Така да прв Pandemonium Link was a success, онака од сите страни. И се надеваме на повеќе, не знам. На повеќе такви настани од таков карактер, не знам колку би биле чести, не можам да кажам такво нешто, ама би сакал во некоја следна прилика онака да се видиме пак, тоа секако. Скршивме мразот, тоа беше многу битно. Тоа е најбитно. А перспективата е тоа дека ова што го почнавме пред 3 години, што спомна Трајче, пред точно 3 години, беше длабоко во локдаун и во корона и во сред пандемијата само што започна. Буквално само што почна. Иако сме, можеби посебно јас, за разлика од тебе, кој си помалце, outgoing, надвор сме, јас сум посебно секој ден, секој викенд сум надвор, излезен сум, ти можеби малце помалце, али сакам да кажам дека да не почнавме у корона, можеби ќе беше почесто и ќе се имаше веќе случајно, ама ние дека почнавме така, сега од дома го вадиме надвор, не е обратно, што би било случај
можеби ако почнеме нешто денес, кај што секој ден сме надвор и секој ден би биле излезени, би биле надвор со луѓе. Ама убаво е дека се скрши мразот и мислам дека има потенцијал за уште вакви настани, а више имаме у фиока и некои други активности кои би ги правеле на тие настани кои ради сплетна околности не беа погодни за првиот линкап, така да на вториот, третиот, зашто да не се десат? Апсолутно. И мислам дека седо тоа многу убаво се преведе онака и у сето тоа, у целиот тој период што следуваше онака, веќе колку има, недела и пол има пројдено тоа? Да. Четвртокот исто знам, значи линкапот беше во сабота. Одма тука со некои луѓе се направи муваве чисто за линка, за да се испратиме, знаејќи дека четвртокот беше последниот Spicy Thursdays, барам за сезонава морам да напоменам. И баш знам се договоривме со нашиот човек Трајче од Кавадарци Шарал, кој што не дојде од Кавадар, туку дојде од Словенија, дојде во Скопје за да не испоштои, нормално да си ја види фамилијата во Кавадарци, не дека се пушти од Словенија директно само за нас. Али муабетот го направивме да се видиме, да искочиме и четвртокот, Дарко, морам да ти кажам, се предав преубаво. Честитки на една многу успешна сезона, ја ќе ја нарачам успешна. Од моја страна, од моја гледна точка, ми извадивте годинава на поише од доволно пати да искачам од четврток. Тоа беше успех? Да, тоа беше тоа. Еден од најголемите успеси на сезоната. Трајче диско, да. Масло на платно 2023 и не знам, ако вака ја гледам кроз цела сезона, 31 журка беа упрашање, концептуални журки со гости, труаут онака, мислам дека ја завршивте на многу висока нота. Мислам дека имавте многу високи, барем за мене, сите журки има свој сопствен хај поинт онака. И не се сеќам на едно лошо искуство или нешто. Публиката беше многу убава, музиката исто така беше многу убава. На почетокот онака не знаејќи дека е скок, дека е нешто поинакво до сега што го него имавте направено. Се мислев како ќе биде, не се двоумев, ама не знаев што ќе биде, која музичка селекција и како ќе иде. И некако тоа уште се воспоставија некои критериуми, уште првите неколку журки онака и се знаеше што значи и Spicy, и начинот на кој што го теравте со плейлистите, со селекцијата секоја недела. Гостите кои што даваа некаков малце поразличен шмек на тоа што сте вие. Песните кои што се полека и полека уклучуваа, па станаа и хитови, онака станаа химни. Би рекол Spicy химни, да, можам да кажам 30 на журка се упрашање, тоа е 31 четврток, каде што месеци се тоа цели. Да, сериозна ствар е, ме разбираш, многу голем доволен период за некои песни одредени да останат запамтени онака дека биле хайлайт на журка кој што беше Spicy. Затоа честитки на тебе и на тимот, брат, за ваква сезона и се надам на уште многу појака следна година, брат. Фала ти многу, брат. Пред се само се заблагодарам на сите што доаѓаат таму секој четврток. Yes, sir. Секој четврток полна станица, полн подиум, весели луѓе, добри луѓе, убава публика. И на подиум, и во випот, и во бекстејдж, на секаде добра енергија. Се запознаа многу луѓе таму, се здружија многу луѓе таму. Се направи нашето дружење таму многу поинтересно. Целиот тим на станица, сите вработени, сите хостеси, сите шанкери, келнери, онака се комбинација на се еден одличен тим и секој мислам дека придонесе со својата енергија да биде ова една така успешна сезона. Се разбира, не бевме домакини, ама наше беше само да го спроведеме тоа, али на крајот на денот пак луѓето и сите вклучени, ако се тие што носат енергијата и тие што ја прават журката или таа резиденција да биде тоа што е. Така да огромна благодарност за сите што доаѓаат секој четврток. Благодарност за тебе што доаѓаше. И што заедно можеби брейнстормавме некои идеи за таму. Ме интересира како се помина последниот четврток, брат. Многу убаво. Што беше тоа што ти остави таков впечаток? Прво first and foremost друштвото онака дека Дарко претходниот пат кога бев последниот, кога беше DJ Сара, Дарко пушташе многу рано и го немаше тој стандарден тек на настаните, неколку пијачки, па едно друго, Дарко мораше да почне да му пушта музика, па друго беше динамиката и овој пат онака му викам ти ќе си втор, така Панчо иде прв, ми вика да Панчо иде, викам значи ајде scratch closing добиваме, да? Да. Го чекавме тоа. Го чекавме тоа дефинитивно и
дојдов исто така со Бепко, a.k.a. Трајче. Нашиот господин кој што за прв пат исто така ни каже уште тогаш на евентот ни спомна, вика и као немам идено у станица, сакам ако има екипа, ајде. И некако имаше поише луѓе заинтересирано, отпадна left and right и као не можам да го изоставам човекот, викам ајде идеме, ќе се договоривме, знам дека он беше у локал, ја не можев да стигнем у локал на уги. Директно се најдовме у станица, влеговме и уште неколку пијачки тука на шанк одма. Нашиот човек Лаги се приклучи овде и тоа остана дружината онака до крајот на вечерта. И брат, шарауту Панчо, брат. Шарауту Панчо, не знам што го обзема, брат, претходниот четврток, али тоа беше нереално. Нега многу јако влезе, брат. Многу јако влезе. Онака дури не бев зачуден, но си викам дем Панчо као сериозно, брат, ова им го правиш на луѓето, вака ги Вака почнуваш? Да, ова правиш онака 1,5 саат за бајле, брат, те молам. Ама многу сериозна селекција, многу сериозни онака бенгери си испуштаа, брат, многу добра музика пушташ. И влезе многу ми е мило дека влезе таму кај што влезе онака и со афрото. Знаеш, она имаше многу убав. Брат, види. Тоа беше поентата на оваа журка. Беше затварање со најдоброто од целата сезона. Реално. Бидејќи можам да кажам дека скоро 90% од песните кои се пуштаа во четвртокот или можеби 95 беа пуштени минимум еднаш во текот на целата сезона. Дефинитивно. И Панчо со искуството кое го има и со квалитетот на диџеј кој е, знаеше точно кои песни според секој фидбек од претходните 30 журки, он знаеше која песна каде може да влезе и каков фидбек ќе добие. Тајмингот е многу битен. Таков тек на настаните дека тие што беа јаки за warm-up, после имаше тие што беа јаки за во 1 сат, после имаше јаки песни за во 1,5, после имаше јаки за во 2, да. После имаше јаки за во 2,5. Као текот на тие 30 журки се воспостави која песна за каде најмногу одговара и кога одиш со мајндсетот денеска ги пуштаме сите хитови што беа, не промовираме ништо друго, не пуштаме нешто старо, не влагаме некој друг покет, него идеме што е проверено тука на овој подиум, во овој ден, со оваа публика. Да име даеме најдобрата журка што знаеме на луѓето, дефинитивно. И мислам дека беше едно од најдобрите, брат. Energy wise дефинитивно. Мене ја морам да напоменам, мала дигресија, ќе се навратам назад. 2000s, што организирате, ми беше убедливо најдобрата, дефинитивно. И само чекам да ја топнете, како да ти објаснам, како чекам да ја топнете, не велам дека не можете, али тоа ми е врв. Тоа што го направивме, тоа што ми беше врв. Ама ова беше up there, онака, ме разбираш дека, например, можеби немаше 2000s онака песни, ама ги имаш сите хитови кои што беа пропратно низ цела година и све беше само беше energy, на high note, ме разбираш, немаше down моменти во ниту еден момент. И знам дека пред да почнеш да пушташ музика, вака се погледнавме дека влагаш многу јако, али си ја свади сериозно задачата и ти. Нели зборевме имаше за ебанција као до 3:20, после тоа почна Iris Scratch closingот. И Тока 3:40 беше. Да, многу добра енергија. Шараут за црнците у позадина, шатови лупав, не знам како почнавме со нив, брат. Мислам тоа дека Бепко е крив. Мислам дека Трајче ја направи глупост, нешто почна муаве да прави со нив шатови глупости. Не знам ништо пие, брат. Немам појма какви пијачки пие. Почнавме да се кушкаме, почна баби шмрда да рапуваме, брат, ја тука N-wordот гледам да некој изговарам усред вако. Трајче го урла онака како да нема утре, ме разбираш тука, у фаца им го вика вака, ги рапува песневе збор за збор, али good vibes, брат, се снимавме на Discord, праќавме глупости, така да топ. И после тоа се префрливме по кај тебе, онака и таму имаше више многу друга енергија, дека тука го гледаш целиот клуб, гледаш колку луѓе се забавуваат и се гледаш дека луѓе не сакаат да сидат, брат. Као прв пат се деси, мислам дека барем прв пат ја на сите журки што бил, прв пат ми беше онака да има толку многу луѓе онака која е последната песна, ме разбираш, која сите знаат дека е последната песна, значи 4 саата и се моли мутер да уште една песна, вака му се прави, уште една и ја пушташ, ме разбираш, толку. Прв пат да видам толку многу луѓе што имаат останато до самиот крај. Прв пат. Мислам дека вредеше, брат. Не, апсолутно, многу добра клоузинг. Многу добра енергија и таман онака со слика групна прајање, со аплауз за сезоната, со све. Мислам дека истеравте многу добро и мислам ја онака
конкретно пред последниот пат преува си поминав. Фала ти, мило ми е, си поминав и јас така. Си поминувавме така цела сезона. Се разбира, 30 недели се, има тука и подобри и малце полоши моменти, а мислам дека се држеше некое добро ниво. Нема лоша журка. Се надевам дека нема во очите на луѓето. Ја имам таков сентимент, ама муабетот е дека брат, немаше ниту еден момент кога клубот не беше пект. Четврток е. Тоа го имаме поише пати изборено. За некој четврток да искочи у 8 сат да треба да стане на работа е dedication, као ти си искача тој ден. Ти искачаш или за музика, или за журката, или за енергијата што ја носи локалот кај што искачаш. Ме разбираш, не искачаш, не е сабота, па си викаш фак е тај сноубол, па ќе видиме што ќе се деси. Може ќе биде добар ден. Не. Искачаш со умисла дека имаш добра журка, знаеш дека имаш добра журка у град. Четврток е, брат, утре си на работа. Така да дефинитивно shout out to all the people. Ја го имам кажано овој порано, мене saving grace ми е дека утре дента сум од 2 поручек на работа, ја можам да одспијам и пак да станам и да бидам нормален, али ако треба да станам у 8 сати да почнам да работам 8 сати, dedication, брат. Аз знам такви луѓе кои што искачаат таму, ме разбираш, и го поштојам тоа. Огромен шараут посебно до таквите. Посебно до вработените. Да. Што имаат оврски утре. Апсолутно. Пак се таму. Фала на сите уште еднаш. Првата сезона на Spicy затвори. Се надеваме дека се поминавте добро и stay tuned за новите работи. Вечер сме у Хавана. Утре не работам. Ова епизода мада кизат утре. Да, така да вчера Дарко биле у Хавана, да. Следна недела ќе ви избориме како си имаат пројден. Вторник, Шизи во Хавана 7 сезона, знаете што значи Шизи 50%. You know what's up. Да. Летен вајб, убав вајб, вторнички, лабаво, пуштаме музика, понова, постара. Джинче поевтино? Да, се разбира. Афро, R&B, up-tempo, funky. Everything goes. Classics. Everything goes. Ако не знаете што значи Шизи вторник Хавана, дојдете и видете. Ќе ви стане јасно. Секој вторник таму сме. Stay tuned за другите ствари. Цело лето е пект? Се работи? Да. Тоа е тоа, брат. Festival season, club season, summer season. Од се по нешто, цела Македонија се разбира. Летните дестинации, Охрид, Битола е тука. Нешто интернационално. Дојране тука. Има интересни ствари. Одлично. Види, тоа е. Нема стоп. И многу ми е мило дека е тоа така. Многу ми е мило дека се завршува на висока нота и само се продолжува концево. Ме разбираш дека станица и последната журка у станица не значи дека е крај на сево, вагонот продолжува, само се префрлу некаква друга форма и тоа е тоа. Тера. Знам дека ќе пуштате исто така уште 4 журки има кои што се онака оф сизон. Ова е вашиот оф сизон. Да. Ова е оф сизонот. Клуб 12-12. 4 си поред. Ќе видиме така? колку, ама нешто така да. Леле. Така да Stay tuned. да, апсолутно. Мислам дека направивме добар рекеп до четвртокот. До четвртокот. Ова е четвртокот. Еј, Busy Boys. Мене од таму ми почна уствари. брат, Мене од таму ми почна. ќе збориш? Where do I fucking begin? Да, ја вчера, фактички денес сме вторник, понеделник вечер кон вторник, онака ми беше првиот good night sleep, кој што си го земав и пак спиев 7 сати кој некој, не знам, лудак, психопат. Имено, кој претходниот пат во јануари кој што направивме онака само врз база почна тоа ко Discord дружба и ко Discord муабет и пак имаше една иста екипа која што успеа да се договори да иде на концерт пак у Атина организиран од истите луѓе кои што го организираа Conway концертот и овој пат бевме на Benny the Butcher, така да со ова можам да се пофалам дека ги имав видено уживо трите кор мембери на Гризелда, дека искочи и West Side Gun тогаш. Conway беше Westside не дужи реално уште еден концерт, ки би идел на Westside да го гледам живо, али можам да го тикнам онака дека ја настапи Доктор Бърд заедно со Conway. Бевме и го гледавме Benny the Butcher уживо у Атина в саботата и си пројдовме топ, онака и затоа и велам дека мене викендот онака им почна од четвртокот од Spicy, па ми заврши до буквално вчера. И не знам како сум уште жив и зборам овде без прекин.
Ама да, и тоа, станав рано са бајле четврток, цел ден на работа, станица, се вратив у 5 саат, дома са бајле, спиев неколку сати, пак на работа, се разбудив рано са бајле, цел ден на работа, искочив, цела вечер бив искочен, влегов у такси само и тргнав кон Атина. У Атина спиев, стигнав у Атина, спиев кон Атина саат и пол 2. Слушавме многу убава музика, имавме многу убава селекција направено, многу добро друштво. И Ајде брат, прво стигнав ту Атина и прво стигнавме у Атина, пресончево, преубава, енергија одлична. И прво беше онака гладни кучиња, прво беше кај да се јаде. И не знам како на некој рандом сајт сосема случајно онака на 7-мо место као најдобри места за јадење у Атина. Видов едно мало ресторанче као таверна, некоја локална која што постои не знам колку години, некој 15-20 години постоеше. Постои уствари и беше превкусна храна, нешто такво кое што претходниот пат не јадевме. Многу традиционално, зашто многу не добро. прошли пат такво нешто? Немам појма, брат. Не знам, јадевме, седнавме порција гиро, јадевме онака, што пак е локално, пак е све, ама ова беше кога да седнеш у чамо, брат, и да јадеш онака. Да, тоа е Таква екипа беше, мезечини онака сите за да делат по 2-3 залака од нешто и онака само да споделат искуство. Многу убав ресторан, јадевме, пиевме и се упативме кон Бени. Чекај бе, кажи малце поише за тоа, брат. Што беше хајлајт од јадењето? Хајлајтот од јадењето? Прво кажи како се вика местото, брат, и кај се наоѓа да знаат тие луѓе што сакаат да... Дефинитивно. Местото се вика Авли и е многу мало Авли на исто Авлија на македонски, Авли на грчки, Авли исто така на турски е збор за двор и е буквално дворче од една многу стара куќа која што има исто така многу македонски, ќе кажам се, не би рекол македонски, али балкански, таков стар чардак, таква архитектура и дворчето е такво едно камено, многу е тесно, 2,5 метри е широко и е само долго као влез. Масички има left and right, такви мали, ниски со мали столчиња за да седнеш онака неугодно да ти ја дури јадеш, за да бидеш брз да го јадеш се до тоа. И порциите се многу мали, брат. Не се наменети за еден човек, буквално се наменети само да ги пресечеш на 4-5 и да ги делиш меѓу луѓе. И онака порција кошташе 5 евра, мислам дека го нарачавме цело мени по 2 пати, брат. Платевме 100 евра сметка. Чекај, стварно кошташе се по 5 евра? Се беше по 5 евра. Најскапата порција беше 9 евра. Ама добро, не беше се по 5 евра, него беше као од 3,5 до 9. Да, ама парче сирење ти е 5 евра. Пиперки ти е 5 евра. И као само ги нарачуваш ствари, не е на пример парче месо со компири, ме разбираш, што не постои тоа, толку само е месо и лимон, и само го стискаш лимонот и го јадеш. И имаше многу хайлајтс. Храната беше прекрасна. Што јадевте? Што не, брат, нарачавме колбаси, пиперки, нарачавме онака како баба ми да ги има правено. Нарачавме некои цадзики, нарачавме, имаше едно многу добро, имаше некои добри намази. Што беше така хумус што изгледаш? Тоа беше пиперки со сирење и беше најдобриот дип што го имам онака некад пробано, многу добро, многу искусно, многу убава свежа салата. И дефинитивно хайлајт, јадевме джигери, јадевме свинско, ама мислам дека хайлајт беше свинското месо пржено, кое што беше премеко и онака многу убаво направено, многу убаво спремено, домакински. И онака знаеш што е мала на емоција, брат, мене некој дури онака пржените пиперки ме потсетија на тие што ги прави баба ми, онака ќофтињата исто така, мада беа многу зачинети на арапски начин, кое што грците и го имаат онака, го имаат тој инфлуенс онака сос, све тоа. Тоа е моментот со Атина, тоа што го зборевме прошли пат. Melting pot. Атина е многу јужно. Апсолутно. И е реално многу различно, иако е блиску до кај нас, е доста поразлично, доста по екзотично, медитеранско, има големо влијание. Тука има многу, посебно во Атина има храна која повеќе потсеќа можеби и на турска, и на египетска, и на све тоа што имам јадено има афрички или арапски вајб онака, све. Медитерански е тој, брат. Медитерански е, него велам дека е конкретно, али кимион, кумин, све тоа, брат. Такви некои зачини кои што поише ги поистоветувам со таа култура, неголе медитеранска и многу ми беше вкусно. Навикнат сум на нив и ги имам јадено поише пати, ама беше многу вкусно и онака ми беше прво такво искуство. Претходниот пат нажалост го немавме, али доколку се најдете у Атина, стварно ви го препорачувам тоа место да го проверите, пошто е вреди. И плюс, тоа сватив дека ние бевме тогаш единствените луѓе кои што не беа грци таму. Многу е локално. А го видов на visitathens.com или нешто такво што е многу Не, тоа е тоа се поштоја, брат.
Тоа бевме, таква беше екипата и си рековме ајде најдеме некое такво место кое што е локално, добро, да вкусиме онака, пошто претходниот пат ја немавме таа шанса. Најдовме само добро гиро место, седнавме јадевме порција гиро. Вкусно беше, дали не беше она традиционалното, тоа е искусното, брат. Тоа е искуство, тоа е ептено, онака примитивното, наједноставното, брат. Овој пат сега тоа го имавме, многу ми е мило дека го направивме. Сега на пример малце таа сцена онака иако само беше еден ручек, ја осетив многу поинако, ме разбираш, храната ми удри некако многу поинако. Мала многу јако храната у Грција, ама во Атина посебно. Мене баш поради тоа дека е доста поразлична него тоа што можеш да го јадеш пример во Солун или северна Грција, бидејќи е доста поразлична од тоа што ги имаме ние тука. Има сличности, ама многу повеќе сличности имаме ние со храната што е во северна Грција, бидејќи нормално тоа било се еден регион порано, а Атина е скроз друг свет. Вага, ова сакаш да ми кажеш, Дарко? Ова? Па не брат, ама кога ги видиш колку е далеку Атина, реално многу луѓе од Македонија. Да, реално да. Као не спојливи се тие два света, брат. Атина е поблиску до не е поблиску до Египет, ама реално е поблиску до Не, те разбирам. Кипар е поблиску, брат. Атина е со Кипар е поблиску до Израел него што е до Атина, не знам, до Белград или до Скопје или до Софија, ме свегаш као. Патот до таму е тежок, искрено шараут у Джеди, брат. Господин возеше напред назад у 24 сати, извозе 1800 километри, брат. Нереално. Добар, Значи, патот е добар. Ако екипата добра музика, освен тоа што не сте биле спиени, да. другите ствари мислам дека се окей. Не, све беше топ, све пројде онака у најдобар ред кој што требаше. Ти викам у кафанчето неколку уза удривме и онака отидовме само да се спремиме и се упативме кон концертот. Морам да пофалам Атина за многу добри венјус, брат. Нереално беше колку беше добар венјуто, брат. Различно беше? Ова беше друго венју на другата страна од градот. Како се вика? Fuzz Club. И многу фенси, ама можам слободно да кажам дека е микс меѓу Станица со шанк лево и десно, исто кој што е тој главниот во Станица, убав таков отворен бар со сите пијачки, со све. Го имаше такви дол што значи знаеш што е многу добро. Тоа приметив, но многу лесно, брат. Усред концерт можеш да идеш само најлево, кај да си, само можеш да идеш најлево или најдесно и шанкот фаќа дека е до крајот на ѕидовите. Што значи дека колку и да си внатре, ако само идеш на една ваква страна, стигаш до шанк и ќе те услужи некој. Многу беше добро и можам да кажам дека е онака како измеѓу како спојот МКЦ и Станица, со тоа што имаш тој голем грандиозен стејдж, имаш театрикал стејдж, брат, со пердење позади, со 3 различни видови на светла кои што осветлуваат директно, посветлуваат публика, многу убаво озвучение, озвучувањето беше феноменално исто така, и плюс имаш галерија која што е горе, онака дури и театрално, која што беше затворена, ама пак и саунд контролот беше горе, целиот екипаж беше горе и заради тоа претпоставувам дека беше, што значи дека имаш тука цел онака празен простор каде што никој не смета и Е типично добро концертно вењу, брат. Многу добро, високо, убаво вентилирано, значи беше full packed беше и не се почувствував на ниту еден момент да немам воздух, да е загушно, луѓе пушеа внатре, луѓе пиеа внатре, све се дешаваше. И плюс тоа беше packed, ама не беше overcrowded. Тоа го осетив и на Conway, тоа го осетив сега и на Бени и многу ми е мило дека е тоа така. Дали беше настанут sold out? Искрено не знам. Дека претходниот беше sold out. Conway беше sold out, ние картите ги добивме онака на тргаме од Скопје за до Атина за да го гледаме Conway. Епа топ дечки ќе ви давам уште 4 карти, ќе избоксувам, му пишавме на организаторот. Овој пат не знам дали беше sold out. Али сваќам зошто не. Мислам дека Европа која Европа, знаеш она секате она на пример тие што се потрадиционалните се уште држат овде добар стронгхолд, на пример, како на пример ако дое Wu-Tang у Америка и у Европа нема да го има истиот удар. Conway и Бени се уште ги застапуваат тие некои потрадиционални вредности, нели, со бумбап селекција, со таков флоу, со све тоа. Ама на пример Бени од сите Conway Westside Gun сакаш да кажеш. И да, Conway, Westside и Бени тука вклучително како трет, како цела Гризелда екипа, со тоа што ама на пример од сите нив тројца, на пример Westside е најфлеши,
Бени е вториот, ама Канвей е некако најгриди од сите. Не е таков, не е толку флеши, не збори толку за пари, за луксус, не. Поише ја капсулира таа енергија која што сите ја поистоветуваат со Гризелда. Например, Бени е многу посличен на Пуша Ти со начинот на кој што збори за дрога, дека ама луѓе од Атина и од Скопје не може да се испоистоветат дека продавале брикс, ме разбираш, као боле е таа болка да ја чувствуваш за Канвей што збори дека има проблеми, дека е депресивен, дека е све тоа. И некако мислам дека поише луѓе кликнаа и резонираа со Канвей, дека беше многу по down to earth човекот, беше занемен дека толку луѓе многу го слушаат у Атина, толку далеку од неговиот свет. Разбираш, не му беше опипливо дека е вакво. А Бени, мислам дека сигурен сум дека пошто искоментира тоа, која ја настапи Dr. Birds, баш спомна, вика, слушнав дека овде имало многу дека слушале многу Гризелда, па ајде да видиме и ја пушти, и он го израпува неговиот дел од Dr. Birds. Ама енергијата не беше таму кај што беше со Канвей, не знам зошто. Тоа е интересно. Не знам зошто. Вајда дали можеби дека е второ? Првиот пат е секогаш по помпастичен. Можеби, ама знаеш како? Ја мислам дека и многу од енергијата како настапи Бени. Као Бени дојде со кренат чин, као крената глава, дојдов да израпувам, дојдов да настапам. Као Канвей беше овде, беше многу по спуштен down to earth, онака човеков правеше паузи, вика возбуден сум, морам да земам пауза, извинете, ќе се вратам веднаш. Удрил 2 чаши и се вратил назад на сцена со нов дуксер, ме разбираш, дека се гледаше дека човеков беше превозбуден. Бени го немаше, тој беше поише професионален, сакам да кажам, поише ко артист, што не е лошо. Си израпува, си дојде, си направи све кој што треба. Ама некако беше по бизнес wise, бизнес вако, не беше поише, немаше толку многу емоција кој што имаше Канвей. Мислам дека луѓе многу поише резонираа со Канвей неголи со Бени на тој начин. А инаку вака energy wise, начинот на кој што настапи све тоа беше многу добро, брат. Прво, морам да пофалам исто организаторите за тоа дека си ја поддржуваат и мислам и нормално е тоа, и кај нас тоа се дешава. Главните openers беа грци, кои што беа многу подобри неголи тие претходниот пат на Канвей што ги слушавме, многу звучаа подобро, и што е многу лошо исто така за Бени грците звучаа многу подобро неголи Бени. Како може тоа да е така? Немам појма, претпоставувам дека од самиот факт дека имаат направено тонска проба, брат. Зборевме после тоест Никола збореше со организаторот, ми вика све, вика топ, вика али whack management, демек многу лоши карактери, вика за водење бизнис со нив. Не е дека каснеа, вика, ама не се сериозни. И претпоставувам дека тонска проба не прави еден дел од нив, пошто Бени не се слушаше толку многу добро и не се слушаше исто, брат, истите 3 микрофони беа, брат. Од друга страна, најави дека ќе дојде цел BSF, Black Soprano Family со него, целиот негов колектив кој што има, мислам дека 4, меѓу кои главните се Хим и Рик Хайд, кои што веќе имаат свое движење, као Рик Хайд го има на оној фристайлон што е заедно со сите тројца рапуе, го има на Sway. Имаат момент, Хим извади сега нов албум, онака From the Cradle to the Game се вика, кој што е од, ако не се лажам, на The Game, не знам, From the Cradle to the Grave, кој имаш албум? Се сеќам, не. Ама каверот му е таков седнат, мало дете седнато на кошница, таква, она гето хуп што го правеле со такви кошници, milk crates. Не е ни битно. Само Хим настапи, брат. Ја најавија и Армани Сизер, дека ќе настапи на секаде низ цела Европа со Бени. Армани Сизер е уште еден женски артист кој што исто така е, можеби онака од женските артисти кои што ги има Гризелда, можеби единствениот, не сум сигурен, ама ако не е единствениот, е најголемиот. И има 2 албуми кои што се исто така многу добри. Кај го најавија ово? Ово го најавија на секаде на сите можни. На оние постерите? Да, брат. Армани Сизер си имаше свој собствен постер каде што ги пишуваше истите дати и пишуваше alongside Бени да Бурча, што значеше дека како ќе има и она европска турнеја. На ниту една не се појави, брат. На ниту една не се појави, многу чудно. Дознавме од луѓе кои што биле на концертот во Прага дека имало мерч, дека имали и стварите, ги носеле стварите кои што ги продаваат на страната онака, не само мерч за ова, туку стварите што ги носи Бени онака што ги има Бени, што се шиткаат по $80 на страна, брат. Хајпнат бев за тоа, брат. Сакав да си купам.
Conway немаше никаков merch table, имаше само многу лош за drum work од неговиот лейбл, не личеа на ништо. И си викам топ. Не се деси тоа, брат, немаше мерч, не знам зошто, брат, не се нормални. Не ми е јасно, брат, имаш европска турнеја, имаш вакво, имаш фан база која што сака да те поддржи, не им носиш мерч, не им го сервираш тоа што го сакаат, брат. При тоа се класифицираш ко dope dealer, брат, и нели ти шиткаш на луѓе кои што им треба дрога. Еве ти го the legitimate fucking way to do it, мера, шиткај мајци да ти ема. За $50. Така? Ки ти ја купам. Пакетчиња мајци. Ки ти ја купам, бе, брат, ки ти ја купам, немам проблем, бе, сакам да ги поддржам луѓето, брат. И не знам, чудно ми беше тоа, брат, ама сваќам дека не тоа зборев ми дека недоволно време си даваат да се ги организираат ствари, бе, брат. Не може да му се деси на Дрейк, брат, да нема мрч, да нема мрч, онака ти донесе мал милион ствари, брат. Они него прават, ги организираат пребрзо, многу мал временски период и не си даваат ни време ни за продукција на мрч, нит за ништо. Со сигурен сум дека можеш да најдеш некој саплаер у Европа што ќе да ги направи, да не мора да ги шипнуваш од Америка, брат, да ги носиш ствари, ме разбираш? Туку да најдеш некој што ќе да ги направи у Европа за кога ќе стигнеш само да си ги донесеш кај што треба, брат. Можеш логистички да го направиш тоа. Само што валјда не си даваат доволно време, пошто некако гледам дека ствареве што ги прават се некако избрзани онака. Али шоу како шоу, брат, беше мега. Грците отворија, звучаа многу добро и некако искочи неговиот диџеј Zookeeper, почна да пушта неколку песни онака како загревање. Што пушти? Све, брат. Многу е чудно. Не знам, од Family Ties до Wu-Tang, Cream, онака all around беше, не Не ги миксаше, само ги пушташе? Да. И само се дереше на мајка. Хајде да ја чуам дали ќе знаете следната песна. И брат, пушти го Conway ремиксот, ме разбираш, као го слушавме пред 3 месеци, боле ќе беше. Ја пушти оригиналната песна, као глупости правиш, ме разбираш. Не ми беше, седам го очекувам Бени да искочи у секој момент, сега очекуваш ти да се шуткам, брат, на Family Ties. Загреме ако треба, ако што треба, брат. Ме разбираш, има одредени ствари, направи нешто, брат. Имаш 20 души афилијет у Гризелда, кој чие што музика можеш да ја пуштиш да ја поддржуваш, брат. Не мора да е само Гризелда, брат. Да, и не мора да е само Гризелда, и може да е пак дел од тој бран, може да е нешто продуцирано. Да. Од Алхимис нешто продуцирано, не знам, Остатек Селекта или појма немам, нешто ше послично на... Апсолутно, ама не ми пушти Family Ties, брат. И буквално онака Family Ties беше 2 песни пред да искочи Бени, брат. Добро, Крим друго? Како ги измикс, мислам, како ги поврза Крим и Family Ties? Не ги микса, бе, брат. За мене тоа се два различни света, не можам ни да ги... Само го спушта каналот и ја дропа друга, брат. Ајде да видам дали ја знае. Ама каква енергијата една по друга, брат, многу е лошо. Немаше луѓе само скокаат 5 секунди, брат, почна е песнава на рефренот, знам дека пушташе Map Deep, пушташе Wu-Tang Cream и онака следно што памтаме тоа на Family Ties, брат, као имаше некои други трапс по-непознати ствари. Многу ми беше чудно и само си викав ај нека искочи Бени, брат. И само на еден момент се појави тоа позадина на визуалайзерот, се појави BSF и си викам окей, почнуваме. Ја мислејќи, надевајќи се дека ќе почне Хим, Рик Хај дека е у позадина. Не бе, брат, Бени искочи. А чека, одма после Грција. Значи никој не отвори за него од неговиот, брат. Ама никој не беше таму? Не. Слушај сега што е лудата ствар. Искача Бени, брат, ја уште не ни спремен со телефон ни ништо, онака, сега мислам, нема врска, ама ја имам она не снимам долги видеа само на моменти, ама сакам да сликам, брат. Сакам убави слики да направам од артистов. И као си викам окей, само го гледам Бени, брат, искача, не се сеќавам на која песна искочи, брат. И ваков нејасни се гледаме си, бе, брат, петорица се вртиме вака. Зашо е Бени на сцена, брат? Нема врска, он искочи, почна убаво, многу добра енергија. Почна одма влезе. И ми беше чудно, брат. 2-3 песни проаѓаат, веќе тука се забавуваме, веќе е друга, брат. Бени имавме некаква представа што ќе настапува, ама нема, знаеш, она пак имаш, на пример, Conway го смени целиот сет Midpoint кога свати со каква публика си има работа, брат. И се подлабоко. Conway влезе многу подлабоко. Бени го немаше тоа, брат. Бени си беше дед сет, онака ќе си го направам сетот кој што сум си го доен да си го направам, разбираш. И немам проблем со тоа, И брат, почна некако многу убаво. Луѓе одма тука почнаа да журка да почне инстантно. Моментот кога се појави Бени на сцена, толку, брат. Мислам дека настапи, ако немам појма, треба Джеди да го пратам. Треба да го прашам Джеди, мислам дека ги памти онака поише
блоковски песни као беа, али влезе многу јако и влезе со ствари кои што му се онака од од каталогот цел негов најпознатите ствари. Знаеш, имаат долги длабоки каталози и мислам дека нормално е за ваков евент Не само за ваков, за сега. Да дојдеш со тие вакво. Иако се викаше Tengara I Made It, Tengara I Made It е песна која што се најде на неговиот последен албум на The Plugs I Met, така да ти надовестува дека е за последниот релиз, а уствари не е, бидејќи настапува од сите негови претходни ствари, непознатите работи ги настапуваше. И брате, енергијата беше многу добра. И дојден само инструментали, не остави празно место сам, си имаше фронтмен, во тој момент искочи и Хим покрај него, го представи кој е што е и почнаа тука се пополнува многу добро, енергијата беше многу добра. Ја веш во овој момент исклучувам, брате, тука со него буквално дека бевме фронт роу и го гледаш тука епнан многу добро. Пак го нема тој геп, пак имаше таков геп само од метро, брате. Волку имаше простор само за да проаѓаат фотографии да можат да сликнат. И ми се свиѓа тој пристап, брат. Не сакам 20 метра. Не, гледај, во такво вењу толкав е просторот. Тоа сакам да ти кажам, ми се свиѓа и на пример МКЦ ми заради тоа одговара, брат. Брат, за тоа такво вењу е перфектно за гледање на артист кој стварно го сакаш. Дефинитивно, дека е многу поинтимно, брат. Да. Многу поинтимно онака. И ми се свиѓаше Бени пак имаше еден многу друг момент кој што ми се свиеше за разлика од Conway. Гледаше доста у публиката, брат. Ја прадеше публиката и публиката значи го свати тоа многу на брзина и почна да му дава као suggestions која песна, као прашање што сакате да чуете од мене. И луѓе почна да збори, гледа на Джеди Мит, на Джеди исто така му ја потпиша плочата на сред концерт. Фактички прво Хим ја потпиша, па после ја потпиша и Бени, од која виде дека Хим ја потпиша и беше многу исто така добар момент за после да фати и онака и свати дека луѓе имаат плочи и почнаа само плочи да летаат на сцена, ги потпиша сите што беа и ги врати назад, многу културно, многу добро. И имаше тука еден дел каде што настапи 4-5 песни и вика слушај, ја морам да идам да го удрам блантот. Ова е мојот човек Хим. Сакате ли нешто да чуете од него? И као сред сет, фактички почна негов афилијет. Брат, Хим тука имаше еден мал блок од 20 на минути онака. Тоа не е мало, брат. Не е мало. Не, концертов траеше многу долго инаку, брат. 20 минути е многу за сред концерт. Да. Концертов траеше долго, брат. Концертов траеше. Ние влеговме, музиката почна некаде во 11, можеби заврши на кај 1, брат. Што е окей, 2 сати. Мејн акто да биде на сцена активен е топ, ме разбираш. И Хим настапи, после тоа се врати Бени пак, настапуваа некои ствари заедно, али Бени дефинитивно онака си дојде тоа што го имаше замислено и си го направи со тоа што најпознатите песни си ги остави на крај. Па дури и да иде до таму кај што на пример сакате ли да ја чуете One Way Flights, знаеш, целиот бив сега што го имаат со Фреди Гипс. One Way Flight му е една од најпознатите песни на Burden of Proof, брат. Мислам најпознатата му е, таму му е хит. До тој степен кај што го настапува и рефренот од Фреди Гипс, брат. Као рефренот е на Фреди Гипс и они го настапува, дури и гримаса направи као дај да им го даеме на луѓето. Него ли мое во его ја да си го билдаме, ајде им го даеме на луѓето, така направи на Диџов као пуште. И ја израпува целата, ја израпува 3:30 in Houston, која што го почна целиот биф уствари со Фреди и ја скрати на првиот верс. Не знам зошто и тоа нешто не кеше да настапува цела, валјда има некој лајн кој што не сака да го спомнува на уживо. И беше многу добро, брат. После веќе на вториот дел од неговиот настап целиот ентураж му искочи на сцена, сите беа упозадени девојки и другари што му се тука околу него, неговиот менаџер, неговите другари што се на пат со него, ги упозна, ги кажа кои се, што се. И брат, ја имав една единствена желба, мојата омилена песна од Бени е Индија. И ми пукна филм, видов, ја никад не го правам тоа, можеби тоа ќе биде единствениот пат што го правам. Ми пукна филм, ај викам ќе се пробам. Ја гледам дека комуницира со луѓе кои што ваат телефони и му покажуваат ствари. Омразам тоа, брат. И ја. И си викам факет, еднаш го гледам уживот. Ај викам ќе праша, во смисла ќе видам if it goes. Омилена песна од Бени ми е Индија, од A Friend of Ours, тейпот. И песната е заедно со Ел Кабино.
И има многу јака прича, на пример код Кау, што е за Conway, Индија е за Бени да Бучер, каде што Ептен е Ептен си влага длабоко у себе и кажува ствари кои што му се имаат дешавано, зошто е таков кој што е. Многу е таква персонална трака, многу длабока трака. И ми се свига најмногу од Бени, онака едно од омилените ми е. Омилена ми е. И си викам факет, отварам Инстаграм, так Индија и само му ја покажувам вака, одма го виде. И unbeknownst to me, Индија била позади, Индија е вистинска личност, неговата девојка долгогодишно, он има девојка која што ја знае од вали 14-15 години. И Индија го има криено кога имало warrant за него, кога лежал затвор, го држал, онака има цела прича, целата песна е посветена за неа и ја викна Индија на сцена. Има видео тоа. И ја вика Индија на сцена и покажува дека ја покажувам со телефонот за Индија. Се поздрави, ама го acknowledge на моментот дека луѓе бараат Индија и само на момент каже ја тогаш него ни свати, само на момент каже I'm not gonna do India, but I'm gonna do India part 2 и настапи со вајде таа некоја unreleased верзија или песна која што ја има истата енергија, али не се вика Индија, дека има некој друго име, не ја познав која беше песната и одма влезе у неја и тоа беше кон самиот крај. И после тоа настапи уште со Legend, која што исто така е многу голема негова песна и заврши нормално со Джони Спикери. И беше многу добар завршеток онака за вечерта, многу. Извади таа песна добра реакција. Брат. Добро, дека он... таа е некомерцијалната песна. Не, и он сам го кажува, вика, буквално кога дропна битот, се вртеше позади кон другари и вика Can't believe I have a fucking gold record. Тоа го каже и он, дека знае, јасно му е дека му е таа најголемата трака, ме разбираш, убедливо најголемата трака. Дури и ако не си фан на Бени, големи се шансите да ја знаеш таа песна од самиот факт дека J. Cole има многу добар фичер, ме разбираш, као стварно е тоа така. Ама и влезе во тие кругови на Spotify и на другите стриминг платформи, као Дефинитивно. Влезе во ротација во малку по мејнстрим водите. Апсолутно. И тоа е J. Cole е виновен за тоа, ме разбираш. J. Cole е виновен за тоа, бидејќи брат песнава освен J. Cole фичерот, ништо од тоа не вришти да има mass appeal. Разбираш дека Alchemist продукција, Бени си го прави тоа што си го Бени стандардно прави, не дека Бени е вау, кој знае што таму на посебно или нешто, некакво влоу или некаква мелодија вади, ама самиот факт дека J. Cole така влага кој што влага, дека го има тој момент. Добро, да, можеби го имам тоа размислено така. Тоа ми е единствениот, ама од друга страна пак од сите песни други на Бени некако е најприфатлива, најлесна за слушање. Точно, јас мислам дека тоа е првата причина. Тоа можеби е првата причина, втората дефинитивно е тоа дека J. Cole си го прави тоа што си го прави онака и тоа е пушот што го добива сам. Ама Бени се држи сам на трагата многу добро и мислам дека е одличен завршеток, а убав момент беше што заврши на таква висока нота. Ја настапи трагата со Black Thought, тој беше многу добар блок. Ја настапи трагата со Black Thought од The Plugs I Met, ја настапи Legend и ја настапи Johnny P. Scary. Тие му се трите најголеми песни што ги има во последниве неколку години што ги има извадено. Ако не ја броиме One Way Flights и онака многу на висока енергија заврши настапот. Се поздрави со сите, застана онака се депна со првиот ред луѓе. Се поздрави и фала ви многу. Ја настапи Dr. Birds. У смисла, слушнав дека имало многу добра енергија претходниот пат, ми кажа. На краја настапи скроз? Не, некаде на мидсет, али неговиот дел не извади тоа, мислам добро, се не може да се спореди. West Side Fucking Gun искочи на таа песна за време на Conway концертот, али пак имаше добри моменти што значи дека комуницирале, знаеле отприлика како у смисла каква енергија ќе донесе концертот и стварно луѓето многу се добро забавуваа. Многу културно се забува, немаше шутки, немаше ништо. Имаше простор онака да дишеш, никој не е блиску до тебе. Имаше тука еден господен, онака си правевме муабет, беше сам доен на концертот, еден дечко си правевме муабет. Вика, го позна Никола, вика те ве видов, вика на Conway концертот, вика уште те памтам. Вика, и овој му вика, еве втората вика плоча се и Бени ќе ја потпиши. Направивме муабет и му кажав дека имаме подкаст, му спомнав едно друго, го заследи подкастот. И ми вика, му кажувам, викам, ама на македонски е, брат, викам, ама имаме, викам, 3 епизоди, викам, на англиски, кај што можеш да не слушнеш, викам, нешто кај што збориме. И викат, dope, I'll check it out. Така да, all in all, многу добри vibes, многу ми е мило и онака како тоа ми е уште една ствар која што можам да ја чекнем онака од бакет листата, дека не знам, у ново време, у последно време, као
Гризелда ми е таа екипата која што ми е go-to онака и за слушање и за целокупната енергија тоа што го репрезентираат ми е go-to. Највеше мислам дека периодот го вртам и онака тие од новата школа, био кој на пример и Лери Джун кој што исто така планирам да го гледам. Обавезно. Тие се артистите кои што сакам да ги видам. Разбираш, сега имав шанса да го видам и го користам тоа. Топ, одлично искуство. Штета на пример за Noise кој што кажа дека има лошо искуство од организацијски аспект со нив. Conway вика беше многу боле вика и за комуникација и за све. Знам дека имаа фрка, Бени го откажа шоуто кое што му беше одма после Атина, утредента, имаа шанса да направат meet and greet. Барал 200 евра карта за meet and greet, брат. Нереално. Зошто? Зашто да не ги земеш тие екстра 3000 евра, брат, или 2000, ако ја направиш 50 евра, брат, и да им даеш на луѓето, брат, шанса? Не знам и 200 евра, брат. Ама и тоа 50 евра, брат, исто така е за камо и да машин, не знам. Измешани чувства имам за meet and greet општо како концепт. Да, јасно ми е, ама на пример у Америка тоа го има, брат, пекежот го имаш meet and greet на врата за после да идеш на бекстејџ да се поздравиш, брат, ме разбираш. Имаше луѓе, ние пробавме, имаше луѓе кои што успеа да влезат позади, али од самиот факт дека бевме 5 луѓе ние и дека брат додуша Давид многу добра екипа бевме, Давид кој Манев од No Movement донесе цел care package. Tasteful исто така донесе капче, сакаше да му даде од префинет вкус. Веле кој што го води Душа бренд исто така имаше care package, така да бевме онака имавме една добра кеса со многу ствари внатре. И ќе беше добро онака чисто да се испоштуваме и го зборевме тоа и му кажавме што сакаме на организаторот да направиме ако доколку има шанса тоа да се деси и ни кажа не ви ветувам, ќе пробам и буквално одма после вакво ни пиша као значи у толку многу работа успеал да ни пише и на нас да ни врати на Инстаграм као how did you like the show. Искрено вика show wise мене многу ми се свигаше, али од организаторска страна вика као whack management од нивна страна не можам вика као не знаеш колку нервози имав до самиот момент дур да почнат да настапуваат вика као не можам да ти објаснам колку све глупости за такви мали работи. Се смееш пошто сигурен сум дека знаеш како е брат. Се ми јасно. Тоа сам да ти кажам и јако фан, си проведов преубаво, многу онака ти викам, многу културно пред се, пошто fuck it, како и годините ми идат подобро, не ќе да имам 6 души на грб мене да ме туркаат и да ми дишат у врат, многу беше окей брат. Таму бев отиден само да го гледам Бени да Бучер. Јас сум тотално спротивното на Булс господинот кој што сакал само тепачки и шутки. Више ме разбираш. Така беше ти пред 10 години. Така бев ја пред 10 години. Затоа не му се лутам на Булс, ме разбираш, али сега 10 години подоцна, сега сакам брат грбов да ми е празен онака, да можам да се свртам со другариве, вака да си климам, да се мрштам, стенкфейс да правам, ама да го гледам Бени у прв ред, ме разбираш, тоа ми е убаво. И го имав тоа. И многу беше убаво, многу убаво си продав. Само позитивни искуства, брат. Само позитивни искуства. Втор пат го правам ово, идам у Атина. До нареден пат, брат. Тоа зборевме, му спомнавме и на организаторов, као не знам кој е следен, али валјда им функционира ова. У смисла, предпоставам дека тоа го гледам. Сигурен сум дека има многу голема заинтересираност од спонзорите да се организираат вакви настани, пошто не верувам да имаше поише у вењето, поише од 1000 луѓе. Као не толку, дали? Мене ми изгледаше помалку тоа. Брат, 35 евра карта на венју, помеѓу вакво, помеѓу Бени. Ме разбираш, као не се... Сигурен сум дека имаат голема поддршка и од знам дека Monster Energy дури брат до тој степен. Тоа ми изненади. Тоа успеав да го фатам, али сега прв пат да го коментирам, не го коментирав и со екипата дека го приметив. Бени на повеќе наврати спомна Monster Energy брат и имаше на рака имаше такво ластик. Видов тоа брат, ама јас тоа го видов униформа. Ластик Monster Energy го носеше брат. А Monster беше главниот спонзор на настанов брат. Ама дали јас кога да видов дека е спонзор на цела турнеја? Па има шанси. Пошто беше и на Conway. Monster беа и на Conway исто. Ама Conway ништо од тоа не спомна брат. Бени на 2 моменти спомна шараут to Monster Energy, we drink Monster Energy, ме разбираш као јасен шараут дае за главниот покровител на настанов, така да топе ме разбираш дека ти ако имаш поддршка да организираш такви настапи е многу добро. Олеснително и за организаторот да ги организира стварите, знаејќи дека има грб. Финансиски пред се брат. Само тоа. Брат, реално.
било кој да му даеш финансија ако знаеш што да направи со тоа, а организаторов знаејќи дека 20 и кусур години го работи тоа исто како на пример вие да имате финансии, нема сигурен сум дека ќе Клучната разлика е тука што е 35 евра карта, брат. Стај го во денари. Да, 2000 денари. Кај нас нема никаде да се деси. Апсолутно. Тоа е тука најголемиот проблем. Да, најголемите фанови на Бени ќе кажат и нема 2000 денари да му давам ја на оној, нема шанси. Пошто едва и луѓе да се појавија на тајга со 3000 денари цена. Така да јасно ми е тоа. Таа дискрепанца у цената која ќе затоа ја на пример кога ќе идам надвор не конвертирам пари у денари, брат, глава ќе ме заболе, брат. Не го кажувам ово од flex standpoint, тука едноставно да 35 евра имаш дајано, ама претвори ги у денари, ќе сватиш дека 2000 денари си дал за концерт. Ама на пример па мене sweet spot ми е да давам од 25 до 30-40 евра за карта за вечер за вакво. Окей сум со тоа, ама Не, секако дека си моментот кога ќе ги префрлам у денари, глава ме боли, брат. Посебно ако треба да ги давам у Македонија, брат. Јас сум дел од проблемот. Тука е коренот на проблемот. Да. Врска со организирање на настани со релативно актуелни странски имиња, бидејќи како што кажати добро ги спореди со Гризелда екипата, мање више на нивото на тие некои стари легенди кои доаѓаат тука кон залезот на кариерата, како што има артисти дојдени и во Скопје. И за тоа таа паралела и за тој може дечките да организираат Souls of Mischief. Апсолутно. И... Mos Def, Can't Wait the Machine и Benny the На тој Butcher. левел се настаните, мање више. Да. Од промотерски аспект, од публика аспект, од ценовен аспект, тука негде се. Така. Со тоа што едни се скрос модерни, други се Да, old school и легенди. Ама пак е мање више тој ниш пазар, посебно во Европа и на Балканот, таа една иста публика е, горе доле на сите тие 4 настрани. плюс од друга страна Атина е, брат. Исто на пример нема ефтини летови до Атина, нема некоја чудна конекција за од Европа да се појавиш у Атина, ме разбираш, да истераш 2 дена, кој на пример ние што правиме за Берлин. Колку на пример, знам дека Атина има директна линија со Милано. Колку италијанци имаат у Милано луѓе што живеат. Ја имам 5 луѓе што живеат у Берлин, ме разбираш. Можам да идам да преноќам кај нив. Друго е. Така да у Атина ние бевме единствените надвор од град, брат, што Сигурно, верувам. Иако градот е многу голем, е многу. Тоа му се деси на Джеди, заборев, брат, дента пред концертот, дента на концертот. Се шетаат они, треба да се најдеме у Монастераки, се разминуваат со некој и овој му вика see you at the Benny concert tonight на улица, брат, у град од 5 милиони. Ме разбираш, до тој степен кај што некој што дошол од Македонија, останал нечива меморија дека бил странец, дека допатувал од кај дај дека се странци и дека дошле пак и онака пак бевме единствените што биле надвор град. Би го направил и трет пат дефинитивно, брат. Крос. Посебно ако знам дека он и они се поише инклайн да прават такви настапи, усмисла као изборевме го имаме, збореше дека на пример доколку има некогов cancellation дека сагаат Болди Джеймс да го донесат да моментално носам маичка од Болди Джеймс. Ако сагаат Болди Джеймс да го донесат Рок Марсијано, све тоа што ја сагам да го чујам сега моментално, брат. У ова време сега кај што сум музички на пример, ко фан, тие се тие артисти што сагам да ги чујам, брат. И ако имам организатор кој што и имам екипа пред се, кој што ја сака истата музика и сака да ги чуе да ги види артистите, топ, I'm down и I'm all for it, ме разбираш. И така да Атина одличен до следниот пат, дечки. Целта на Пандемониум радио беше за некоја година да се споиш со луѓе што не ги знаеш у тој момент и да идеш заедно на концерт или на фестивал. Буквално така тоа го кажавме and we're speaking it into existence, сега се дешава. Мега. Тоа е суштината на Пандемониум радио и на она да ве спои музиката и дирете заедно и се побинете добро. Шаут до цела екипа што сте биле, стварно добра дружина. Апсолутно. Се требало да останат уште некој ден ако мене ја прашуваш, ама требаше. Имаше избори во Атина, не знаевме како ќе биде ситуацијата, плюс едно друго, плюс работа, плюс све тоа и некако се одлучивме само да биде quick in and out. Ја претходниот пат останав уште еден ден, два. Ама вреди да се остана следниот пат дефинитивно онака сакам да идам на подолг период, пошто сваќам дека не се доволно ни 2 дни, 3 дена. Многу е брзо онака, градов е толку многу просторен, толку голем, толку има ствари мали кои што вреди да идеш и да си земеш време од денот за да идеш да ги видиш, се малце настрана од град. Треба да останеш тука, да поседиш малце. Да, треба да останеш, треба да се изгубиш у градот, многу убав град. Така да уште еднаш го кажав во јануари, само ќе се го потврдам, ако некад ве носи пат и ако
Атина треба да ви е дестинација која што треба да ја посетите дефинитивно. И јас сум огромен адвокат за Атина и Еј, може следниот пат и Дарко ќе довесе нас до Атина, Брат. зависи. ако има нешто што би гледало обавезно, Лери Джуну Атина? не може. Идеме. Поможе да не е викенд. Реално. Брат, ја бев у Рим пред да затвориме Исто епизодата, така. ќе си ја кажам тоа. Многу сличен град на Атина. Легендарен град, Легендарен. историски град. Види, Two Cradles of Civilization, брат. Можеш да повлечеш Меѓу голема нив паралела има 10.000 години историја, брат, буквално. и дури заедничка историја. И тоа е заедничка историја. Едната не постои без другата. Со тоа што има слични моменти, ама има и доста различни моменти. Бидејќи Рим е толку многу познат кај туристите и во центарот каде што се сите знаменитости, сите тие историски како се викаат тие споменици, Така. места кои лендмарки треба да ги све живо посетиш. идео. Е сето ова е во центарот тука и е онака многу претуристички, брат. Не успеавме да осетиме ни еден момент на На нешто. На локално, на нешто како живеат тука младите, каква музика се слуша. Јадевме многу добра храна, се разбира дека има. Што беше најдобро да што го јадеш? Паста јадевме, многу добра паста. Така? Качио е пепе, карбонара, Изи. аматричијана. Тие се три Holy Roman диша за нака, тоа е таа е тројката. Да. Пица, онаква крцкава на парче. Roman style? Да, Наполи стайл јадев исто така. Аперол сприц многу пати. Реално. Многу пати. Се чуваше за Аперол сприцот, не кеш да пиеш дента претходно. Да. Али и тоа беше чудно што на пример немаше момент, не видов ни еден бар, ни едно венју кај што свиреше некаква музика што е блиска до мене. Чудно. Поголем дел од местата кои ги поминавме, а 3-4 дена онака цело време у круг, низ цел град, низ цел центар, онака скруживме поише пати. Се беа такви традиционални италијански, да речеме, за постара клиентела, за храна, така. Да бе, винци, тука нешто некој мезенце да ја. Немаше тој момент, на пример, Атина за мене е тоталната спротивност. Да, сваќам. Атина на секој ќоше свири некоја чудна музика, свири некој рок, гледаш таму рокери, панкери седат едно ќоше. Све и свашто има, да. Рапери, трапери, модерни. Тоа ни се деси у еден локал сега кој идевме гиро која баравме у 2 саат бајле. У едно имаше традиционална грчка музика, у другото имаше рок, онака и луѓе се трескаа и тука имаше облечени онака северина тајп девојки, брат, што имаше таква традиционална грчка музика на модерното нивно, брат, со кршење чини и со све. Тука го немаше ни тоа ни тоа. Најверојатно и го нема, претпоставам дека Чудно. го нема. Чудно. Ќе видиме, очекував да биде малце пофенси, не беше, ги имаше тој јужен момент и тој стар момент, што мене ми се свига поише него да е нешто ново и да е нешто финето. Ама не ми се свиеше толку тој момент што ја бар не искусив ништо малце поалтернативно и малце поза млади, за локални. И не мора да се само локалци, него и за студенти кои студираат таму, кои живеат таму. Да, апсолутно. Интернационални експатс кои живеат таму исто така, не само ние туристи како ние што бевме, што сме таму на 2-3 дена. На all in all добро Да, убаво е Рим, има ефтини летови. Проверете го. Реално. Проверете го Рим за 2-3 дена се прошета е онака вреди скроз. Мене Рим е онака една од дистанциите, една од дестинациите која што сакам да ги. Треба, брат. Посебно од таа страна дека сум архитекти, дека онака имам вечен хардон, брат, да ја видам Систинската капела на пример, меѓу сите Микеланџело ствари и све тоа. Италија ми е хотспот за тие работи, мислам еден од умилените периоди онака од архитектура ми е Ренесанса, така да све што се дешавало таму, брат. Заради тоа велам Cradle of Two Civilizations, буквално, брат. Своевремено ги имале златните периоди у историјата, така да тие се тие две места кои што треба да се посетат апсолутно. Мора да се посетат. Атина поблиску е, иако можеби Рим е сега подостапно со летови. Рим дефинитивно мислам дека е подостапно. Обавезно двете места вреда да се посетат и онака да се види некој малце друг свет и да се биде турист пост-ковид. Feels good, брат. Feels good, онака, стварно онака добро се осеќам после ковид кога ќе отидам негде и кога па дури и во Атина беше така, отидов после 5 години прв пат пред месец дена со другарите онака и скроз се изгубивме градот, туристички пешки. Нема болја, брат. Нема болја. Застани тука пиво, застани тука јадење, застани тука одмориме, застани тука ќе гледаш нека продавница, онака као да. Знаеш што е најлудо? Getting lost in the city, брат. Тоа е интересно што го кажа. Не ќам да бегам многу од муабетов, али
Сега тоа што кога пост-ковид, брат. Мене некако ковидот кога прекина све да се збори, од кога отворија граници и све тоа. Него многу влегов у живот и онака имам заборавено кога беше тоа. Се чувствувам кога имам многу време пројдено, а нема толку многу пројдено време од кога за се отворија граници и луѓе прекинаа да зборат и за вакцини и за све тоа, ме разбираш како. Колку има година и пол има пројдено? Да. Толку е. Као лани дискотеките летни отворија у август месец кон крај, брат. Не ни толку многу оддамна. Не, лани кога почна зимската сезона, значи лани во октомври, кога почнавме ние со втора сезона, тогаш више беше по-окей. Така, ама тоа сам да ти кажам, ја го правам беше окей тука. Да. И се вратив му нормално тука со живење, ама оној момент на патување. Да, откажани летови и све тоа. Да, и лани летото имаше големи фркини цела Европа. Апсолутно, да. Со штрајкови, преокупираност на аеродромите и слично. Оваа година мислам да се враќа се нормално, ама сакам да кажам поише оној пристап на оној мајндсет, мислам да ќе поише мајндсет, брат, као пред ковид не патување, летање со ефтини летови од Скопје или од било каде не ми било никаков фасонага, само резервирам се, качувам стандард беше, да. Идам на Post Malone од вторник до четврток у Франкфурт се враќам. Идам уште ми е мака што не дојдов тоа што тебе. Не, примерно тоа некако зборам. Идеме гледаме финале Базел Лига Европа без пиење, само една вечер се враќам утре ден така. Тоа не беше толку big thing. Сега полека се осеќам ја дека ми се враќа тој момент. Ама тоа добро е тоа. Чим го напуштаме тој мајндсет, мора да се вратиме. Да, мора да се вратиме. Да, брат, патување. Мора да се вратиме на тоа што беше. Патување е дефинитивно една од најбитните работи. Те прави онака, те прави испунет, те прави среќен, ти дава нови искуства. Апсолутно. Те полни со некоја чудна енергија што не можеш да добиеш на друго место. Ти дава многу други перспективи, брат. Гледаш живот, гледаш различни начини на живот, гледаш различни лајфстајлс, така да многу е битно да се искусат тие ствари, да се соочиш со други култури, да се соочиш со друга храна и се тоа што носи една култура. И мислам дека не знам, ја ако една ултимативна мисија, мислам дека на еден човек му е да што може поише да искуси ствари дури жив, дефинитивно. Без разлика тоа дали е патување, дали искуство само. Дога тоа е единственото нешто кое што има онака вечна трајност, брат. Значи бев саботава во Струмица, се качив пешки до црквата Свети Илија што е позади Струмица. Значи еден хајк, 6,5 километри, 300 метри elevation. И тоа беше добро искуство за мене, кога немам видено тоа. Како не. Немам видено пешки, кам стейп. Видам дека сподели. 4 пати апарам. Леле. Працката е goat. Ни треба ново страње од праската. Го кажам онака, само го пуштам таму, ама знаеме више дека е тоа така. Да. Ми треба ново страње од праската. Значи речено збори за камс, ама го правиме тоа на таков начин, исто како американски трапери или рапери што ни инспирира. На многу свој сопствен начин го прави. Ама ме мотивира да се качувам на планина, ме сваѓаш, таква енергијата, брат. Дека каменото тука можеби се провеува на целиот тейп, ама другите работи што ги кажува, начинот на кој што ги кажува, неговиот пристап кон музиката и кон рапот и кон уметност и кон неговото дело, тоа е тоа што викам, што е ова, колку е јако, тоа што сакам, репит. Реално, understandable, брат. Сакав да кажам дека онака и тоа искуство што не мора да биде, не мора со авион или не мора тоа, брат. Тука е во Струмица, брат. Не мора. Одамна сум сакал да го направам тоа, имав слободно време, носев опрема. Викам, идеме денеска. Топ. Добро е што си зел опрема, што си бил спремен да го направиш тоа. Сакав и прошлиот пат, не успеавме, тогаш бевме малку мамурни. Сега сабота да пуштав недела да го правевте тоа? Сакавме да го направиме нешто петок, беше према сабота, беше многу убаво времето, ама бевме лоши заеви. Бро. Еве се усвоја време, брат. Руџеше после у Salt and Pepper? Хаос. Или тоа беше предходно? Тоа беше утре дента. Така? После тоа се удрив по нормално малце, салатче, пилешко, изи. Орицо вона, а утре дента мамурни, Salt and Pepper се разбира, кој иде у Струмица. Не сме спонзорирани од Salt and Pepper, за жал. Али сега да имаш еден чип за стопам овде 100%. Али стейпл место у Струмица за каква храна да нарачам, брат, за убава не е фастфуд. Не е фастфуд, ама е такво е, значи врапови, бургери, америчко, чипс, сосови, бранч со сланина со јајца. И моменти, не знам како се нарекува таа храна.
Ја би ја нарекол америчка, брат, ама добро направена, добро екзекутирана америчка храна. Во смисла сите амерички стейплс као репс, бургери, Начос, начос, сосови, се тоа го имаат и го прават многу добро. Ја имам јадено многу години уназад, немам јадено, не знам, минимум 3-4 години, брат. Ми се направи кеф, немам време, вчера бев во Струмица. Следниот пат кога ќе сум во Струмица, дефинитивно правам стоп таму. Обавезно. Мислам дека сме добри. Имаме и некоја музика што треба да испромовираме, ама ќе ја збориме следен пат да ја преслушаме малце поубаво и да ни легне. Нема време не да лава да слушам нова музика. Ја последниве неколку недели слушав музика и нова и стара. Денес кога требаше да ја збориме, само ќе ја спомнев, али следната недела ќе можам да дам малце подлабок. Ја слушав премногу музика. Импресии. Назад. Сите бевме активни кога се враќав модатина кон Скопје, сите бевме активни, никој не спиеше, слушаше музика. Брат, преубава музика се слушаш, све се преврата. Само ќе кажам дека Mastermind од Рик Рос е ремек дело. 180 на саат се вози, се рокнуе in vain, збеснав, брат. Паднав у несвес, брат. Од среќа што сте биле преку ден, иначе навечер си упровалија со таа. Може би е најдобар таму, брат. Ја исто мислам, брат. Таа ми е еден од подобрите ствари. И не знам како ти немам кажано да ти немам досадувано еднаш да ја пуштиш на клоузинг. Не може. Кај што вришти таму да паднеме со Денис да почнеме да се губиме. Споро е за клоузинг, брат. Да, тоа е најбавното нешто што го имам чуено од The Weeknd. Тоа е добро за опенинг. И таа песна, ако не се лажам, можеби ја добро, можеби ја немам, ама ја имам на плейлистата. На тој еден микс што го сними во COVID 55,5. Да. 55,5 BPM. BPM, што значи yes sir. Значи ептен споро такво, многу спор. Таа песна е 48 BPM. Самиот факт тоа дека го знаеш дека 48 исто така многу лудо. Окей. Ја имам, сум ја пуштил некаде некогаш и имам во сарато, ама не е за пуштање. Благослов за тие што имаат чуено уживо, брат, како ти ја никаде ја немам чуено in vain, брат. Али како ме удри у кола, тоа беше нереално, преака брат. песна, брат. Многу, брат. После тоа ја пуштив Nobody, French Montana. Видов тоа дека стајна, имаше сликната. Лудило. И нормално Sanctified исто така, тој албум е мега кање таму као влага. Big Sean као влага, хаос. И морам да напоменам исто така шараут до екипата цела. Само што влеговме во Македонија, добивме интернет онака, пошто насред па снимавме интернет и све тоа Николаш имаше зачувано на Spotify, од тоа слушавме и искрено беше одлична селекција. Али кога влеговме, само некој, мислам дека Никола пушти Two Chainz, ја пушти, како се вика ова, нема да се седам, нема врска, втора песна беше Birthday Song, брат. И викам, окей, ако идеме вака, дај викам, наредам неколку песни, сите наредија неколку песни, ти не знаеш Што имаш? Ќе побарам, мислам дека имам селекцијава и ја имам селекцијата што се пушташе. Classic song. You Classics. Зборам 2012 од Ferg, Rocky, зборам Hella House од A$AP Mob. Такво нешто, брат. Јако сте влегле, брат. Многу јако влеговме. И за тоа го слушавме буквално дури не стигнавме у Скопје. Сум кажал, брат, Hella House беше најавната шпица за Пандамониум радио на Street FM. Ага, House. Битот. Да, знам. Така да се слушаше многу музика, ќе зборам со Джеди, може да ја консолидирам во една плейлиста, може да ја споделам. И тоа. Така да, нова музика немам слушано нешто многу, ќе се вратиме следна недела, 87 епизода. Ви ќе збориме за нова музика дефинитивно, бидејќи има поише албум релиз меѓу кои ќе чуамине. Кој што онака е еден од најозборуваните албуми неделава и ќе збориме за него. Меѓу кои други песни и ствари кои што имаат искочено меѓу време. Добри сме, брат. Се надеваме дека имавте интересна епизода за слушање, зборевме за наши ствари што ни се дешава последниве 2 недели, дури заеднички ствари кои се дешаваа на Линкапот и на дружината на Трајче во Атина. Така да, фала ви што останавте до крај и се слушаме пак наредна среда. Yes sir. Поздрав. До следна недела. Чао. Чао.